Со цел да им честита на постигнатите резултати и да ги охрабри во натамошните настапи, градоначалникот на општина Кочани, Љупчо Папазов, денеска прими и разговараше со тимови ученици и со своите ментори кои остварија високи резултати на државни и се пласираа на меѓународни натпревари. Градоначалникот се сретна со тимот роботичари The Makbot Pioneers од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, кој на државниот натпревар по роботика беше севкупен победник во сите категории и ќе настапува на светско првенство кое оваа година ќе се одржи во месец мај во Мароко. Средба оствари и со младите оратори од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, во кој е и Ивона Тодорова, победничка во категоријата Најдобар оратор, избор на публиката, на 11-тата ораторска вечер на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Градоначалникот го прими најмладиот програмер, ученикот од Основното училиште Свети Кирил и Методи, седмоодделенецот Владимир Грчев, кој веќе 4 години е учесник на натпреварите по информатика и покажува извонредни резултати. Годинава на државниот натпревар по информатика, програмирање, Владимир Грчев ја освои првата награда со освоени 172 поени, повеќе од второпласираниот натпреварувач. Следниот чекор на Грчев е Македонската јуниорска олимпијада, на која Владимир е прво поканет, односно е натпреварувач со најмногу освоени поени.